Рекорден број на првачиња има во новата учебна 2017-2018 година во Основното училиште Климент Охридски во Битола. И покрај тоа што според реонизацијата во ово училиште треба да има 84 првачиња, на 4 септември 140 деца за прв пат седнаа во училишните клупи. Директорката Андријана Мигуловска вели дека тоа е показател на успешното работење на училиштето и дека подобрувањето на условите и квалитетната настава се причините за зголемениот број на деца запишани во прво оделение. Годинава запишавме 140 првачиња и сме навистина среќни, задоволни. Тоа е можда и најголемиот показател за успешното работење на нашето училиште, бидејќи ваква бројка на запишани ученици веќе последниве 15 години не е забележана. И можеме да кажеме дека сите овие наши напори кои што ги вложуваме во што поквалитетна настава и што подобри услови за опфат на учениците, веќе само по себе зборува дека можеме да бидеме задоволни. И покрај тоа што не очекуваа толкав број на првачиња, директорката вели дека капацитет за згрижување на децата има. Воведена е меѓусмена и на тој начин децата имаат нормални услови за следење на наставата. Не очекувавме толкава бројка и од тие причини моравме да воведиме меѓусмена, бидејќи капацитетите на училиштето се тие. Меѓутоа, апсолутно тоа не значи дека дечињата немаат нормални услови за следење на нормалната настава. Со воведувањето на меѓусмената, значи, предпладневната смена започнува во 7:15, меѓусмената започнува во 9, а попладневната смена започнува во 13 часот. И реално на тој начин мислам дека се ги задоволуваме условите за опфат на сите тие 140 првачиња. Во Основното училиште Климент Охридски во текот на летото беа реализирани неколку инфраструктурни зафати, со кои значително е подобрен квалитетот во училиштето. Направена е училница за продолжен престој со четири наставници, проширена е училницата за прво оделение, а реновирани се и сите тоалети во училиштето.